може да се направи некој вид на решение, да не потегне тоа од самиот врв. Пак може одоздоле некако да се избие. Тука мора да се стави некој знак на прашалник и да го размислуваме. Нормално, ние не сме сега дојдени тука да знаеме конкретно, него мора да се стави тоа под знак на прашалник. Сознаеме тоа, него да би постави дека ова било тоа, па не знам, моја логика би било. Знаеш, низ историјата најголемите револуции потекнале баш од делот за работничките права. Да. Аз сметам дека треба прво, повторно ќе кажам, ќе искористам терминот, да биде свесен за што е моќта и што може да направи. И баш преска зборевме на синдикати, и баш ми сега пример од 80-те или 90-те во Норвешка за против Харибо корпорацијата. Мислам дека беше, не ме земај. Харибо беше германска? А? Е, не за друга Харибо. Не знам за Харибо, но за кога се проширува бранша во Норвешка. Барале, тоест Харибо нудила америчка минимална исплата на Норвежаните. Тој вика, не сакам повеќе. Вика, не може, ова се правила на корпорацијата, толку ќе добиете. И што прават, собираат синдикатите од цела држава. Не само за работничките, туку пошта, логистика, се. Уопште Харибо продукти не тече низ таа држава. И едноставно вие мора да покликнете. Во ред, ќе дадеме колку барање сакате. И тоа едноставно треба да се свесен моќта на простиот работник. Не се знаат како концептот на синдикат уопште е странски за нив. Многу е тоа нешто што Југославија имаше, нема веќе. Нема веќе. Југославија имало синдикати. Југославија имало синдикати, затоа многу луѓе ми кажат, еј, у нашето време. Епа сега. Нашето време. Да, нашето време. Кога тој збор кога го мразам, ќе кажам, мое време, у наше време се знаеше како треба. Жените се со Не, не се знаело, него сите биле полиберални од денеска, тоа е факт. Отоа и било кој спот сакаш, една Тајчи ќе ја земеме, ова на Евровизија што прати Југославија, значи, она како што се носи во низите видеа како изгледа, тоа денеска е мислено лимитка за многу луѓе, тоа некоја така да искочи на улица, одма ќе извадат муабети, не знам, какви вакви. Па ете зашто тоа нивно време може да било Шовинистичко конзервативно општество. Значи, нека не ми дискутираат политичари за тоа, еве, Лепа Брена ќе ја земем, исто и таа е јавна личност од тоа време. Види ја она каква била на млади, значи, тоа многу поотворени биле у тоа време, што е малце чудно, баш со татко ми имам зборено, пошто татко ми е бари постар, 57 години има, али бил на некој начин по open-minded у негово време, не бил као другите, бил така. Да. Послободен е бил како човек и му зборено, таа дека, тата, ај кажи ми зашто у твое време ова, ова, ова и ова, што денеска не може да го направиш, било многу поприфатливо, вика, на друго време, не. Некако вие, не ме знам, као млади, ми е чудно што мора да живеете во вакво шовинистичко општество. Ја во ваше време сум бил многу боли, послободен сум бил. Поише избор сум имал. Вие некако, не знам како да ви кажам, не смеете да се дружите едни со други ради вера или нација. А во мое време тоа го немало. Да. Као многу е... Знаеш, кога ние младите не сме растени, брат, со поделба. Ама ќе фатиме тоа покасно малце, за работничките права е тешко тема за да ние заклучиме било што. Тоа треба да се емисија по себе да се направи. Да, и поголема мобилизација, ама уште не сме толку актуелни за да можеме да ставиме целосен извичник на истото прашање, тоа ќе оди и ова прашање. Активираноста на младите во партиите, освен што преска дискутиравме дека младите се активираат во партиите преку нивните родители пред се. Да, и се фактички партиски ботови. Се партиски ботови и продолжуваат. Е, сега, дали тој се дел од младите? Како можеме да му кажеме дека ако он како младенец си го каже својот став во партијата, дека он ќе направи промена и дека Нема да направи промена, и промената ќе биде што нема ќе го нема утре. Ќе го отстранат? Па ќе го отстранат или ќе му кажат не збори многу и ќути си. Пошто ипак ја преку тат таму бил родител влезен, што го нас не наследи опозицијата да го да каже и не може, он е таму стаен да попунува место да е бот, додека друг му кажува што он ќе каже и што ќе мисли. Клиентелистички систем. Тоа е и авторитетот на системот. Тој системот сам себе си се креира. И многу луѓе, што баш кажа Хисус, тие ликвидирачки зборови задржкуваш, ќе каже некој, не збори така, или ќе те ставам функција законочки. И они можеби сакаат да видат промената. Но веќе се толку многу введени во системот, толку се упаднати во таа игра, таа машинерија, што не може на друг начин да размислуваат и да постапуваат. Дури и волјата ќе каже спротивно. И тоа е страшното што за системот, што сам себе си се рекреира и се обстојува. И ќе бидеме реални. Јас дал преска имаме доста дероготорни негативно гледиште кон постарите што имаат вистинската моќ, но и они многу случаи сакаат да видат промена, но не може. Системот едноставно рекреира себе си. Ама системот го создаваат тие поединци што се поставени од највисоките луѓе во хиерархијата во општеството, највисоките луѓе во хиерархијата. Дефинитивно. Но работа воопшто и фактот е дека тие се луѓе. И тие стасале таму и тие развиле некои убедувања, тоа на работа што системот дозволува такви луѓе. Системот сам себе пак се рекламира. Многу е чудно вака да се каже, но е така. И тие со своите убедувања и своите искуства стасани се до таму, иако мислат доброволно дека тоа веруваат, не. Тие се така како глина време. Уште од своето време. Секој е како глина време свое рање да биде дел од системот, не е начин друг. Да, ама знаеш како они не ги користеле тие морални принципи за да напредуваат, они ги користеле оние, тоа Макијавелиски? Тоа се однесуваат. Не, она реченица што многу ја мрзам. Битно е да стигнеш до целта, не ги гледај средствата. И па макијавелиски начин. Тоа, да. И тоа е тој момент што мене ме иритира, што затоа нас младите, не, младите има многу поголема етика него што ги зборат постарите, иако мислам они веруваат во. Да, те сфаќам, но гледај, многу луѓе сметат дека макијавелиски начин на действување и развиток е скроз волев акт. Факт е дека не е. Работа е за мозокот дека е многу неразумен. И генерално луѓе, кога се под неголем стрес или во таква околност фрлени, се развијаат на таков макијавелиски начин. Бидејќи ако се ти е топ, ти немаш причина. Ќе земам пример со различни човечки раси, зашто нема развиеност. Многу луѓе, подесничари веруваат дека африканците не се толку развиени, оти, о, нешто у својата раса, као не дозволува. Не, едноставно си имам се што треба. Као топ и климата, топ и живот, не треба градот толку да не. Си имаат храна, да, така, не треба ништо друго. Топ е цел живот. Ама знаеш што ми е топ цел живот, не мора макијавелиски да действуваат. Макијавелиски се действува кога си константен стрес, кога константен предизвик имаш фрлено кон тебе. Затоа. И тоа е несвесно. Да, точно мислам, значи тема, зборот за образованието сега. Ние ќе земеме фински модел. Тоа не е фински модел. Не. Финска си кажа дека тоа е булшит. Тоа не е фински модел. Добро, готово, не фински. Финска изјави како што овие проблемот луѓе. Немаме ние блага веза со ова. И ето лечите се. Добро, брат, што прават овие држава? Само ми е. Па изгледа, добро, бе, брат, што се пушат таму сите собранија, малце негативно им дејствува и почнуваат да халуцинираат ствари, што прават. Брат, стварно, кога беше Павле Благоевски фатен заради за кока, не знам, за нарачување на ова, и имаше една иницијатива поднесена, ајде сите да бидат во парламент тестирани за дрога. Значи, сите одбија, да е? No shit. Не може. Па даде, као, две ствари, зашто ако ги тестираш крвта на луѓе во парламент, ќе откриеш или имаат коков систем, или имаат диазепам, анзалан, елицеа, локсат, ганџа. Се што може да се верува, или се хапче. Па дали ганџа, преслава ганџа. Да, за нив е преслава ганџа. Активираност на младите во партиите е Пред се забавно, што сум на подиум да говорам телевизија, еј, дали убаво изгледам. Не се прашуваат, еј, дали си испив ручина да се ваѓа. Стресно е, стресно да збориш пред публика. Као мора да пиеш нешто пред тоа. Па знаеш, ако и ние збориме пред публика, ама ние го збориме тоа природно и ние знаеме точно што мислиме. Они мора да лажат, они затоа се не да лажат. Да, они имаат агенда што мора да Да, они викаат, леле, ако го кажам ова, ако го згрешам, што ќе ми се деси? Кој знае? Кој ќе, што се, не што ќе ми се деси народот. Народот ќе го пушта мемиња, иронија ќе му прави се живо диво. Да. Ама вика, ево и тоа е шефот кој ќе тоа па нема. Леле, ако ми избрка, леле, ако ми го смени. Страшно, бе. Ама, вака, ако имаат они природна мисла, да имале течна мисла, ќе се окаже дека нешто што збориме, затоа можеме тука. Да. Ние осеќаме дека имаме кредибилитет, зашто ние не сме ги правеле криминални, а може они знаат дека некаде длабоко имаат нешто направено и самиот говор на тоа нив ги издава. Но сега, чекај, ако излезам јас. Да, тој body language, а тоа и тоа и изгледа силен, ваков таков, ама што е се гледа дека лаже, бе, баца. Брате, лаже се гледа тука, се чита. Саша Матич се гледа дека лаже. Океј, ова беше тука, Ова беше црн хумор, се извинуваме за Саша Матич, да. Закон е батката, го обожавам. Да, одличен, да.